158 болни изнемоштени лица од Штип, како и затворениците од казнено-поправниот дом Штип, утре ке гласаат за избор на председател на државата. Утре вкупно на територија на општина Штип ке гласаат 158 болни изнемоштени лица, кои што се распоредени на поизбирачки одбори на територијата на целата општина Штип. Утре рано наутро започнуваме со делење на избирачкиот материјал за затворот, односно за оние лица кои што се наитражувани на мерка затвор. Таму гласањето започнува 7 и завршува во 19 часот. Колку од избирачките одбори утре ќе бидат ангажирани за гласање? Иде вкупно можеме да кажеме околу 70% од избирачките одбори се ангажирани во посета, односно за гласање на болни и немокни лица. Во меѓувреме денеска со обезбедување пристигна и така наречените фингерпринтови. Како што може да видите, денеска идат, односно пристигна апаратите за биометриска односно апаратите УБИК, познати кај нас, односно оние фингерпринтови кои што сега ќе ги провериме и ќе ги тестираме да видиме дали сите се функционални, односно ќе ги преброиме дали сите по серијски број. Вкупно на број треба да бидат 80. Вкупно на избирачкиот список евидентирани се 41.489 граѓани со право на глас. Вкупно имаме повторно 80 избирачки места, со тоа што 6 се под 10 избирачи кои што своето избирачко право, тие избирачи кои се запишени во избирачките места под 10 избирачи ќе го остварат во нивното најсоседно избирачко место. Во среда, во првиот круг на гласање за избор на председател на државата, избирачките места ќе бидат отворени од 7 наутро до 19 часот на вечер. Изборниот молк на председателските избори стапува на сила вечерва на полноќ.